Почитувани, добре дојдовте на свеченото отворање на 55-та летна школа на Меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура при Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Најпрвин го замолувам господинот Стево Пендаровски, председател на Република Северна Македонија, да ве поздрави. Повелете. Добар ден на сите. Почитувани учесници на 55-та летна школа на Меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура, почитувани организатори, почитувани гости, драги пријатели, имам особена чест и задоволство да ве поздравам и годинава на 55-та летна школа и да ви посакам топло добре дојде во Охрид и во Република Северна Македонија. Се надевам дека покрај изучувањето на македонскиот јазик и продлабочување на знаењата за македонската литература и култура, ќе имате време и можност да уживате во раскошната убавина на Охридското езеро и неговата околина и да се инспирирате од древниот Охрид. Имајќи го во предвид на вистина згуснатиот распоред со лекторските курсеви и тематските предавања во текот на денот, како и презентациите, промоциите и интерактивните настани предвидени за вечерните часови, ве очекуваат навистина две интензивни седмици, исполнети со богата програмска содржина. Очекувам семинарот да ја зајакне вашата лингвистичка врска со нашата земја, литература и култура, но и со македонските граѓани. Вие всушност градите трајни мостови кои ги поврзуваат луѓето, народите и културите. Чест и задоволство за нас е што токму македонскиот јазик е стврзувачката нишка за многумина од вас кои припаѓаат на различни држави и култури. Кога веќе ја споменав програмата на годинешнава летна школа, би сакал да искористам оваа можност и покрај изразувањето благодарност кон сите пријатели на македонскиот јазик од сите светски меридијани, да му одадам признание и на УКИМ како институција, како и на сите поединци вклучени во организацијата и реализацијата на летната школа и на меѓународниот симпозиум во рамките на Меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура за 5-децениската посветена работа. Вие несомнено го имате избрано најдобриот, вистинскиот начин за промоција на македонскиот јазик, литература и култура и воопшто на нашата земја. Благодарение на вас, побогати сме со илјадници пријатели кои продолжуваат да бидат промотори на македонскиот јазик и културни амбасадори на Република Северна Македонија. Сакам да ве замолам да продолжите и понатаму со својата благородна мисија. Вие изразувам својата безрезервна поддршка во моје лично име, но верувам и во името на сите оние кои го говорат македонскиот јазик. Драги пријатели, јазикот е жива материја, тоа го знаете подобро од мене, кој си има своја динамика и развој и како таков во себе ги впишува антрополошките феномени и ја впива културата и светогледот на говорителите. Неговата изразна моќ пак ни овозможува да ги искажеме нашите мисли и да го споделиме нашиот внатрешен свет, создавајќи комуникација која излегува и надвор од секојдневието и материјалното. Во универзумот на македонскиот јазик, како наша единствена комплетна татковина, да го цитирам Конески, се вградени ставовите, погледите, чувствата, идеите на нашите предци, на нас самите и на нашите идни поколенија. Среќни сме што 5,5 децении македонскиот јазичен универзум, посветено и со отворено срце, го посетуваат илјадници добронамерници, оставајќи ги своите траги и траен придонес. Се додека има говорници на еден јазик, тој ќе постои. Се додека постоиме и говориме на македонски, ниту една негација, фуснота, забелешка или што и да е, не ќе може да ја прикрие вистината. Сите ние кои ги изговараме македонските зборови сме гарант за неговото постоење и сила. Ниту еден документ, декларација, изјава не може да обезбедат постоење и траење на еден јазик ако не е жив, односно ако никој не го употребува. Затоа секој во рамките на своето окружување,
во својот дом, во професионалната средина, на местото на разонода, спортување, на културни настани и во духовните храмови, кога размислуваме и беседиме, да глаголиме на македонски и на тој начин да го шириме универзумот на македонскиот јазик. На крајот дозволете да ви посакам пријатен престој и плодна и успешна работа на 55-та школа, летна школа на меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура. Благодарам. Му благодарам на господинот Стево Пендаровски и сега го поканувам професор доктор Никола Јанкуловски, ректор на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје, исто така да ви се обрати. Повелете, ректоре. Почитуван господин Стево Пендаровски, председател на Република Северна Македонија, почитувана професор доктор Весна Мојсова Чепишевска, директорка на Меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура, Приуки, почитувана професор доктор Анета Дучевска, деканка на Филолошкиот факултет Блаже Конески, почитувана професор доктор Емилија Црвенковска, председателка на Македонскиот славистички комитет и некогашна директорка на Меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура. Почитувана професор доктор Билјана Мирчевска Бошева, директорка на Рускиот центар при УКИМ. Почитувана професор доктор Наташа Аврамовска, директорка на Институтот за македонска литература. Почитувани семинаристи, почитувани професори, лектори и предавачи. Добре дојдовте на 55-та летна школа на Меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура, која ја продолжува традицијата таму и каде што ја започна на своето старо добро место во Охрид. Културно-историското светилиште на духот и традицијата на македонистиката со настави предавања во живо во Конгресниот центар науки. Добре дојдовте на јубилејното издание на овој стожерен настан за македонистиката и незината афирмација во светот. Добре дојдовте вие 60 семинаристи од 17 земји во светот. Овие бројки и на учесници и на земји се показател дека расте интересот за летната школа, но и дека расте интересот за изучување на македонскиот јазик, литература и култура. Така, покрај учесници од земјите каде имаме македонистика, како Франција, Унгарија, Турција, Полска, Словачка, Чешка република, Руска федерација, Словенија, Хрватска, Србија, имаме учесници од земји кои може во едина да станат нови универзитетски центри каде што ќе се изучува македонскиот јазик, литература и култура, како Австрија, Германија и Италија. Радува што по 2 до 3 години се враќаат и семинаристите од Романија, што се зголемува бројот на заинтересирани за изучување на македонскиот јазик од Грција. Радува и доаѓањето на учесници од 2 други континенти, тоест од американското и азиското копно, па така учеството на семинаристи од САД и Јужна Кореја покажува дека се враќа интересот за изучување на македонскиот јазик и таму. Така што радува фактот дека меѓу семинаристите се и универзитетски професори, значајни истражувачи од славистичкиот свет, лингвисти, книжевници и културолози и книжевни преведувачи, но и нови посветеници на македонистиката кои што искажуваат подготвеност да остварат влог во афирмацијата на македонскиот јазик, литература и култура во светот. Во 73 годишнината на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје, цврсто е вткаена и оваа 55 годишнина на Меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура. Затоа, оваа летна школа, како една од многуте активности на Меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура, е исклучително значајна не само за македонскиот јазик, литература и култура, туку и за нашата држава воопшто. Затоа што токму на оваа школа се калат нашите најголеми поддржувачи и културни амбасадори во светот, странските македонисти.
Меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура при УКИМ за ова јубилејно 55-то издание концепираше програма која што ќе овозможи нови видици на странските македонисти и ќе потикне нови истражувачки потфати, опфаќајки и сегменти од македонската култура, кои што претходно не биле дел од програмските содржини. Меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура при УКИМ ќе стори се за нејзиното успешно остварување. Овде, крај Охридското езеро, ќе имате можност да ги совладувате и да ги совладате вештините од областа на македонистиката со помош на искусните наставници на секојдневните лекторски часови од Катедрата за македонски јазик и Катедрата за македонска книжевност и култура на Филолошкиот факултет Блаже Коневски. Сигурни сме дека со нивната стручност и искуство тие ќе ви бидат одлични водичи низ тајните на македонскиот јазик, литература и култура. Вашите знаења од областа на македонистиката ќе може да ги надополните и со предвидените предавања од страна на предавачи од нашите високообразовни наставни и научни институции: МАНУ, Филолошкиот факултет Блаже Коневски, Институтот за македонски јазик Крсте Мисирков, Институтот за македонска литература, Православниот богословски факултет и други. Но преку програмата на ова исклучително значајно јубилејно издание на летната школа на меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура при УКИМ, професори од некои од факултетите при УКИМ со предавањата од областа на македонската култура за прв пат ќе се вклучат во програмските активности на семинарот. Драго ни е што со своји предавања ќе се вклучат и професори од Технолошко-металуршкиот факултет и од Институтот за фолклор Марко Цепенков. Ова дополнително укажува дека мисијата на меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура при УКИМ за афирмација на македонистиката и во тие рамки за промоција и на македонската култура постојано добива нови, поголеми димензии, при што семинарот се издвојува како централно јадро на најстариот универзитет во земјата во промоцијата на македонскиот јазик, литература и култура во светот. Минатата година во целост мина во знакот на големиот јубилеј 100 години од раѓањето на Блаже Коневски. Достоинствено го одбележа и нашиот универзитет. Достоинствено го одбележа меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура. Че кориме исправено по стапките на Коневски. И колку се посилни нападите, колку се пониски навредите, упатени на адреса на македонскиот јазик, литература и култура, толку сме поисправени како високообразовна и научна институција која што ги негува и развива македонскиот јазик, литература и култура, која што образува кадри на македонски јазик. Јубилеот 55 години, непрекинато одржување на летната школа на меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура при УКИМ е јубилеј во кој се вткаени двете петки што алудираат на највисоката оценка, студентската, односно универзитетската десетка. Така што како универзитет и како меѓународен семинар правиме се таа десетка да ја добиеме и оправдаме. Почитувани, од името на универзитетот и од своје име, вам, на учесниците и на лекторите и предавачите, ви посакувам плодна и успешна работа и посакувам сите да ја паметиме оваа 55-та летна школа по одличните резултати. Ви благодарам. Му благодарам на ректорот, на професор доктор Никола Јанкуловски и почитувани гости, почитуван господине Пендаровски, председател на Република Северна Македонија, почитуван професор Јанкуловски, ректор на УКИМ, почитувани проректори, почитуван проректор Ордан Чукалиев, почитувана магистер Марија Маневска, генерален секретар на УКИМ, почитувана професор доктор Анита Дучевска, деканка на Филолошкиот факултет Блаже Коневски,
Почитувана Емилија Црвенковска, професор доктор Емилија Црвенковска, председателка на Македонскиот славистички комитет и некогашна директорка на Меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура. Почитуван професор доктор Максим Карамфиловски, со така некогашен директор на Меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура. Почитувани членови на Советот на Меѓународниот семинар. Почитувани семинаристи, почитувани професори, лектори и предавачи. 55-та летна школа веќе ја започна својата работа и ние веќе 2 дена полека, но сигурно почнуваме да ги остваруваме оние планирани активности. Школата покрај 55 годишната постојана поддршка и материјална, и организацијска, и морална од самиот универзитет и повеќе од 30 години со финансиска поддршка од Министерството за култура, од оваа година доби финансиска поддршка од Министерството за образование и наука, а дел од програмските активности се под покровителство на Општина Охрид и Општина Вевчани. Годинава за прв пат со поддршка на за школата се вклучија и општествено одговорни компании Тиквеш, Алкалоид и Кожувчанка, кои што за сите семинаристи и за вас како гости обезбедија своји производи брендирани со логото на 55-та летна школа на Меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура при УКИ. Така, нашите учесници на 55-та летна школа полесно ќе го совладаат македонскиот јазик или полесно ќе глаголат на македонски јазик со македонското вино тъга за југ на Тиквеш, со возбудливиот чај од мајчина душичка на Алкалоид и со питката изворска вода на Кожувчанка. Затоа, како директор на Меѓународниот семинар, освен што искрено се радувам на ваквата поддршка, искажувам и голема благодарност до сите овие фактори кои што ја препознаваат и ја препозна важноста на оваа летна школа. Нашата мисија била и секогаш ќе биде од суштинско значење на нашата држава. Ова е кажано многу пати, но нужно е да се укажува и да се повторува и да се укажува на таа обврска и одговорност која што ја имаме и ние како семинар, но и на сите чинители на нашата општествена и политичка стварност. Затоа, посебно благодарност упатувам до председателот господинот Стево Пендаровски, како наш голем поддржувач. Во рамките на својот мандат тој постојано се залага за остварување на она што го имаме зацртано, за она што ни е приоритет, тоа е унапредување на афирмацијата на македонистиката во светот. Едновремено упатувам огромна благодарност и до нашиот најголем поддржувач, ректорот на универзитетот, професор доктор Никола Јанкуловски, и до целата ректорска управа, затоа што препознавајќи ја важноста на нашата мисија, ректоратот на универзитетот застанува зад нашите иницијативи, планови и идеи и за сето она што е наш влог во перспективите на македонистиката во светот. Да сочуваат некој својот народен јазик и да го бранит како светиња, значи да останит он верен на дуот на своите предедовци и да уважат се што имаат они направено за своето потомство. Да се откажи човек од својот народен јазик, значи да се откажи он и од народниот дух. Милоста кон народниот јазик е наш долг и наше право. Ние сме должни да милуваме нашиот јазик, зашто тој е наш исто така како што ни е наша татковината ни. Вака пишуваше Крсте Петков Мисирков во далечната 1903 во неговата статија, во својата статија неколку зборови за македонскиот литературен јазик. Почитувани, ние 55 години како меѓународен семинар неуморно го браниме и народниот и стандардниот македонски јазик. Ние 55 години го пренесуваме и духот на нашите претходници и ми ја всадуваме љубовта кон тој наш јазик на странските македонисти. Ако ја прифатиме мислата на Витгенштајн, која гласи: границите на мојот јазик се поистоветуваат со границите на светот.
тогаш и границите на македонскиот јазик преку вас, изучувачи на македонскиот јазик од 17 земји на оваа 55-та летна школа, како и на сите досега 55 летни и 2 зимски школи, се поистоветуваат со границите на светот. Горд сум на нашата жилавост и покрај сиот нарушен идентитет. Заврзани раце, крпа во уста, обезличеност и распарченост. Жив сум и гладен сум за живот. Знам дека ме има според нападите со кои работат да ме снема. Знам дека сум според упорноста со која се трудат да не сум. Мојата жилавост излегува од аванот во кој ме толчат и тиганот во кој се крчкам. Токму тој аван и тој тиган се моите места на моќ, ќе напише Горан Стефановски во своите приказни од дивиот исток. Почитувани семинаристи, ова се оние зборови што сакаме да ве научиме и вие да ги чувствувате како своји. Не е лесно, знам, ама ние сме жилави и не се откажуваме од таа наша приказна да стане поблиска и да стане и ваша. Се радувам и на најновите изданија на меѓународниот семинар и затоа таа радост сакаме да ја споделиме со сите вас. Промоцијата на зборникот од предавање од претходната летна школа на меѓународниот семинар е во рацете на професор доктор Борче Арсов, долгогодишен лектор на школите на семинарот. А потоа, еве ги и новите изданија учебници за македонски за странци. Тешкото, почетно рамниште од Симон Саздов, Лозје, средно рамниште од Гордана Алексова и Везилка, македонска литература и култура од Весна Мојсова Чепишевска. Промоторка на овие изданија, кои што ќе се користат на оваа јубилејна 55-та летна школа на меѓународниот семинар, а потоа и на странските универзитети, ќе биде професор доктор Анета Дучевска, деканка на Филолошкиот факултет Блаже Коневски во Скопје. Но, со завршувањето на 55-та летна школа нема да завршат и активностите на меѓународниот семинар, бидејќи веднаш потоа следува и 49-та меѓународна научна конференција и тоа на 4 и 5 септември 2022 во Конгресниот центар на УКИМ во Охрид. На конференцијата акцентот ќе биде ставен на граматиката на македонскиот литературен јазик од Блаже Коневски по повод 70 години од незиното објавување и на творештвото на Васил Илјовски и Горан Стефановски по повод јубилеите 120 години од раѓањето на Илјовски и 70 години од раѓањето на Стефановски. Почитувани семинаристи, ви посакувам во наредниве денови се таму до 2 септември низ над 50 лекторски часови со вашите лектори Гордана Алексова, Борче Арсов, Бобан Карапеовски, Бојан Петревски, Марија Пандева и Иван Антоновски. И на 11 предавања на врвни специјалисти и еминентни истражувачи од УКИМ за важни теми за македонскиот јазик, литература и култура, да успеете да го подигнете нивото, сопственото ниво на познавање на македонскиот јазик, литература и култура. И посакувам многу да се влюбите и во Охрид, и во вашата и нашата Македонија, и во македонскиот јазик, литература и култура. И навистина посакувам убава и плодна 55-та летна школа. Така што сега по ова моје обраќање го поканувам професор доктор Борче Арсов, еве да ви се обрати со едно кратко представување на зборникот од минатогодишната летна школа. Повели Борче. Почитувани, ми представува особено задоволство што ја добив оваа сладка задача да го промовирам зборникот на предавања од 54-та летна школа на меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура, и тоа од повеќе причини. Најпрво затоа што веќе 6-та година сум дел од семинарот и работам како лектор на летните, а одскоро и на зимските школи, и веќе ако ми дозволувате се чувствувам како верен член на ова наше македонистичко семејство.
Потоа затоа што имам чест да настапам на отворањето на јубилејнава 55-та летна школа и конечно затоа што го промовирам зборникот на предавање од ланската летна школа, која целата му беше посветена на големиот Конески, кога го славиме не само на 100 годишнината од неговото раѓање, туку секоја година, секој ден. Зборникот на предавање од 54-та летна школа на Меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура излезе од печат во јуни 2022 година и на повеќе од 200 страници му го представи на верниот читател сето она што учесниците на минатогодишната летна школа имаа можност да го видат и да го чујат во терминот предвиден за предавања, веднаш по завршувањето на лекторските часови, речиси секој ден во периодот од 15 август до 2 септември 2021 година. Значењето на овој зборник е дотолку поголемо, бидејќи ги содржи и излагањата на учесниците на тркалезната маса Блаже Конески во наставата по македонски јазик на странските универзитети, која се одржа во рамките на летната школа и тоа на 25 август на онлайн платформата Zoom. Како што наложува традицијата, попечатената верзија на пригодните обраќања од ректорот на Универзитетот Свети Кирил Методи, професор доктор Никола Јанкуловски и на директорката на семинарот, професор доктор Весна Мојсова Чепишевска на отворањето на школата, и овој зборник почнува со извештајот за работа на Меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура при УКИМ за изминатата учебна година, подготвен од страна на директорката, професор доктор Весна Мојсова Чепишевска. Клучен дел од зборникот е печатената верзија на предавањата, кои, како што споменав и предмалку, во целост му беа посветени на Блаже Конески. За поздравување е идејата на актуелното раководство на семинарот предавањата, освен наживо, односно со физичко присуство, да се најдат и во електронска, односно во видео форма на интернет страницата на универзитетот во делот за МСМЈЛК. Секако, главна мотивација за тоа беа пандемиските околности во кои се одвиваше минатогодишната летна школа, но убаво е што и годинава продолжува тој тренд, па се надеваме дека ќе продолжи и во иднина. Зборникот вклучува 10 предавања, од кои 3 се во областа на јазикот, а 7 во областа на литературата и културата. Во своето предавање Блаже Конески на медиевистички теми, професор доктор Маја Јакимовска-Тошик ги представува научно творечките преокупации и заклучоците на Конески што се однесуваат на почетоците на словенската писменост, а во следното предавање на професор доктор Искра Тасевска Хаджибошкова е представена работата на Конески за македонската литература во 19 век. Во ова предавање се нагласува дека низата недоумици поврзани со истражувањето на македонскиот 19 век, Конески ги решава на мощен систематичен начин, давајќи втемелени и детални објаснувања за одредени автори, појави и процеси или дедуктивно изведувајќи општи премиси кои се применливи за соодветното разбирање на природата и на карактерот на овој развоен период. Предавањето со наслов Конески и Миладиновци во знак на новата духовност на професор доктор Лидија Стојановиќ, јубилејот 100 години од раѓањето на Конески го поврзува со уште еден значаен јубилеј во 2021 година, 160 години од објавувањето на зборникот на народни песни од браќата Миладиновци. Со своето предавање насловено Прозниот опус на Блаже Конески, жанровски и стилски карактеристики, академик Катица Ќулавкова прави информативно-дескриптивен, компаративно-аналитички и интерпретативен пресек на прозата на овој наш великан. Преку предавањето Очи во очи со Конески, професор доктор Људмил Спасов ги представува своите лични средби со академик Блаже Конески, опишувајќи ги како еден замислен разговор што се одвива очи во очи за време на своето предавање пред слушателите на летната школа. Професор доктор Венко Андоновски во своето предавање се осврнува на апокривниот бог во песната Одземање на силата од Конески, а за песната Молитва низ призмата на псалтирскиот пролог зборува професор доктор Ѓоко Ѓорѓевски. Историскиот портрет на Блаже Конески во Охридското времепространство во истоименото предавање прави професор доктор Димитар Пандев, представувајќи пред слушателите одломки за Блаже Конески на широкото платно на охридската културна општественост. Предавањата во зборникот завршуваат со 2 јазични теми, и тоа стилистичките бележења во граматиката на Конески на доцент доктор Гордана Алексова и Блажа Конески јазичната норма на македонскиот јазик на професор доктор Станислава Сташа Тофоска.
Како што споменав и претходно, во продолжение на предавањата во зборников се испечатени и излагањата на учесниците на тркалезната маса Блажа Конески во наставата по македонски јазик на странските универзитети. Во овој блок се вклучени 9 излагања на професорите или на лекторите по македонски јазик и литература на универзитетите во странство. Повторно, следејќи ја традицијата, зборникот на предавање завршува со адресар на сите учесници на 54-та летна школа на меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура. Со овој зборник, македонистиката се збогатува за уште едно вредно четиво, кое му е достапно на секој влюбеник во македонскиот јазик, литература и култура, од каде и да е, не само во печатена форма, туку и електронски на интернет страницата на Универзитетот Свети Кирил и Методи во делот посветен на издавачката дејност на Меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура. Дозволете ми да завршам со една забелешка што останува од ланскиот јубилеј, но и натаму одзвонува и ќе одзвонува на оваа и на секоја следна летна школа. Да се слави Конески, значи да се слави македонскиот јазик, литература и култура. Но тоа не е само веселба, туку и одговорност на сите зборувачи на македонскиот јазик. А тоа ни е должност, особено нам, на македонистите, од каде и да сме. Ви благодарам. Му благодарам на професор доктор Борче Арсов. И сега во кон крајот на ова наша свеченост, на свеченото отворање на 55-та летна школа, ја поканувам професор доктор Анета Дучевска, деканка на Филолошкиот факултет, да се осврне накратко за новите изданија на овие три учебника, значи Тешкото, Лозје и Везилка, па повелете. Можеме подароците да ги отвориме веќе. Да, подароците може, за тоа се подароците. Благодарам. Почитувани присутни, во име на целиот колектив на Филолошкиот факултет Блажа Конески, при УКИМ и во моје лично име, ви посакувам срдечно добре дојде и топло добре дојде на 55-та летна школа при Меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура. И исто така му упатувам срдечни честитки за овој 55 годишен јубилеј на семинарот. На семинарот како институција, но и како еден од концептите за промоција, развој и унапредување на македонистиката во странство. Токму Филолошкиот факултет Блажа Конески практично го воведува овој концепт преку установањето на оваа летна школа пред 55 години за странски слависти, па се до ова што го имаме денес, што се нарекува Меѓународен семинар за македонски јазик, литература и култура. Во оваа пригода сакам да им изразам благодарности на сите претходни факултетски и универзитетски управи кои неуморно и посветено го градеа семинарот. Особено сакам да му изразам благодарност на ректорот Јанкуловски за неговата, особено во последниве 5 години, неговата заложба и целиот лог што го дава за работата на овој семинар. Исто така на сега не е тука проректорката Ангелова, која апсолутно несебично се вложи имено во однос на овие изданија што ги имаме денес како второ издание, секако на целата управа. Честитки апсолутно и за директорката Мојсова, која вложува исклучителен напор и енергија достојно да ја реализира работата на семинарот. Секако на крајот, но не и најмалку важно, благодарност до нашиот пријател, председателот Пендаровски, кој исто така неуморно и со постојана заложба не охрабрува да ја работиме оваа работа сите заедно. Токму во несебичната помош и заложба на сите споменати имиња предходно, оваа година имаме 3 учебници во второ и дополнето издание. Практично се работи за периодот август 2019 август 2022 година, што сега слободно можеме да го наречеме вовед во и ехо од 100 години Блаже Конески настан, кој што ја одбележа минатата 2021 година на ниво на целата држава. Така што во тој август 2019 година, иницијатива повторно на ректоратот,
и преку поддршка и соработка од страна на Филолошкиот факултет Блаже Конески, излега од печат нови учебници по македонски јазик за странци по подолга пауза. И како вовед во јубилеот што следуваше во 2021 година, решивме како авторски тим, кој што веќе се кажа, тоа се колегите Симон Саздов, Гордана Алексова, Весна Мојсова Чепишевска и јас, да ги насловиме овие изданија со имињата на песните, тоест збирките на Блаже Конески, имено Тешкото, Лозие, Златоврв и Везелка. Авторите, колегите веќе ги споменавме, честитки за нив се разбира. И еве сега во август 2022 година го имаме ова второ дополнето издание, кое најдобро ќе го оцените вие, тоест најдобро ќе го оценат корисниците на овие учебници. Тоа се овогодишните учесници на летната школа, нивните лектори, но и студентите на странските универзитети што го изучуваат македонскиот јазик. Во оваа пригода, повторно, не би одземала многу време за представување од постручен аспект на овие учебници, тоа ќе го направиме во некои други прилики, се разбира. Само ќе кажам дека имаме навистина квалитетни учебници, што ги покриваат основните рамништа според Европската рамка на познавање јазици, тоа се рамништата А1, Б1 и С1, а истовремено се солидна и одлична база за следни подновени или сосема нови изданија во правец на учебници за потребите на оваа летна школа. Така што јас ми останува само да ви пожелам пријатна работа, честит јубилеј, уште еднаш за сите за 55-та летна школа и ви посакувам се најубаво. Благодарам. Сосема на крај, сакам да кажам дека во наредна фаза овие учебници, тоа е една заложба на Универзитетот Свети Кирил и Методи, ќе се најдат и во аудитивна форма. Значи, веќе книгата Везелка е достапна во звучна верзија, како аудиокнига, значи тоа ќе се случи и за другите изданија, за другите учебници. Таа прва, да речеме, беше пилот и еве се остварува. Групата за говорни технологии при Факултетот за електротехника и информациски технологии, Говор, Мајмунче Феит, нели? При УКИМ. Зошто го кажувам, бидејќи ве кажавме дека и веќе другите факултети се вклучуваат во работата на меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура. И ова аудиокнига беше снимена во говорното студио на ФЕИ со гласот на Сузана Тодоровска, професионален радиски спикер, а во снимањето и обработката на звучниот материјал учествуваше тим на студенти од ФЕИ, нормално под раководство на професор доктор Бранислав Геразов, така што реализацијата на аудиокнигата беше финансирана од интегративните средства на УКИМ. Тоа сакаме да го истакнеме, дека ете повеќе факултети се вклучија во работата и во промовирањето на оваа 55-та летна школа, бидејќи се реализира нова инклузивна дигитална библиотека IndieBib, и ние ве сакаме да наполниме. Сега е тука учебникот Везелка, но ги чекаме аудитивно и другите 3 останати учебници. Така што ете, како едно мало дополнување, благодарност и до ФЕИТ за вклученоста во работата на 55-та летна школа и на меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура. И еве сега тука сме некаде на самиот крај. Јас само да посакам дека ви посакувам голема благодарност дека ете мислам дека во оваа свеченост ви помина, ви летна овие 40 на минути. Сосема на самиот крај сакам еден мал подарок да му дадам на председателот Стево Пендаровски, потоа председателе и ректоре, ако сте расположени да направиме една заедничка фотографија и потоа малку да се подружиме и така да ете. Почната е со работа 55-та летна школа. Па сега може да се фотографираме сите по полека на